штом ќе решам да штедам, се некој продава нешто што мене ми треба. Добро вечер. Добро вечер. Господине, извинете, кратка анкета, дали може? Може, да, ајде. Нашиот тазе скопски градоначалник помина низ триумфалната капија, а од левата и десната страна гореа црвени факели. Како го коментирате овој момент? Како тоа беше момент, како да кажем, ко Наполеон да дошол у Скопје. Другари, му се смеевте на Груја кога ја направи триумфална капија. Ама имало зошто и имало за кој. Орце е тој. А со оглед на затворениот европски пат, имате ли представа каде оди Македонија во наредните години? Па да, еве, за пар денови ќе почне изборна кампања за парламентарните избори во 2028 година. Ви се молам, господине, па рано е за парламентарни избори? Не е рано, ич не е рано. Сега ќе се разработат ова ВМРО-вскиве градоначалници со полна парја, има да се раздвижат општините, има да има проекти. Сега ќе има по некое сомнително тендерче, ама тоа е за црни денови, ме разбираш? И тоа не е толку битно. Медиумите ќе се смират со по некое париче и така ќе биде во наредните 2 до 3 години. Фактички ВМРО се што ќе сработи е изборна кампања за парламентарните избори 2028 година. Во меѓувреме СДСМ ќе се обидува да се пронајде. Дуи, овој Алиот Дуи ќе оди во пензија, а ја летос ќе идам у Хрватска да работам како коновар и тоа е тоа. Мислам дека трескате глупости, господи. Види вака, дечко, сега ја за тебе нема да кажам дека си глуп, туку дека немаш среќа кога размислуваш. Ме сваќаш, така? Не сваќам. Тоа е тоа. А јавните предпријатија во Македонија должат 700 милиони евра. Што ќе кажете за ова? Ау, порано викавме должен си како Грчка, сега ќе викаме должен си како јавно предпријатие. Види, 700 милиона евра е цифра која што не се враќа лесно, а тоа значи дека се ќе се врти у круг. Значи првиот ќе му должи на вториот, вториот на третиот и се така во недоглед. Што би рекле нашите комшии Срби, сак се скупе паре. Председателката Гордана Силјановска-Давкова предлага мандатите на градоначалниците да се ограничат на 2 години. Тоа никако. Зошто? Тоа знаеш што значи? Тоа значи дека треба да гласаме за градоначалници на секој 2 години, бе. Тоа е кампања, бе. Тоа е гњеважа, бе, дечко. Ветувања, видеа, спотови. Што да ти кажам? Значи тоа е терор за нашите истенчени нерви. Тројца пратеници стана градоначалници, собранието констатираше престанок на нивните мандати. Тоа знаеш што значи? Тоа пратеник значи човек со ограничени овластувања. Значи он иде на седници гласа, оди у странство, лапа патни трошоци, а додека градоначалник или кмет значи човек со неограничено овластување. Ако ме разбираш. Македонија во изминатите 12 месеци не презела решителни чекори за напредок кон ЕУ, констатираше Европската комисија. Ние сме во групата кецароши со Босна, Косово. Многу сум разочаран од овој последниот извештај на Европска Унија и брука е тоа. Тоа е една голема брука. Вие сте разочарани од нашата влада? Од владата да бидам, зошто да бидам разочаран од нашата влада? Нема причина. Значи нашата влада си е топ. Јас сум разочаран од Марта Кос и од незините колеги во Брисел. Пазете што се случува. Сега во недела. Избори локални. И нашиот Мицковски растура, бе, бате. Абе, ко тенк. Фаќа колата. Оди за Кичево. Прослава. Народ игра, се весели. Се враќа од Кичево. Легнува. Спија 2-3 сати и у 5 сати са вајле они владината делегација, авионот и за Брисел. И наместо во Брисел да го дочекаат како победник, они го дочекуваат како губитник и му даваат еден таков глупав извештај. Јас да бев бриселски бирократ, го чекам Мицковски на аеродром, му стискам рака. Здраво, господине прај министер, како сте добри ли сте? Браво, секоја чест победивте. Го носам во кафана да јаде бифтек, да пие виски и го слушам како се победува на локални избори. Учам од него. Овие не. Не. Глупав извештај и само едно исто. Уставни измени. До овдека ни се виша за тие уставни измени. Убаво им кажа ВМРО-вците, ова не е вика извештај, ова е извештајче. Ке дојде ден кога Европа ќе намоли да и влеземе, ама ние нема да и влеземе. Ќе кажеме не, фала, не треба.
Еве ви Албанија и бркајте си работа. А добро, за Цеца и за бугарското знаме што ќе кажете? Цеца, која Цеца бе? Слушај си ја лепа Брена бе. Она на времето имаше еден хит. Иде вака. Миле воли диско, диско, а ја коло шума диско. Ја знаеш песна? Не, ја знам, не. Деве, дете бе, тоа е општа култура. Не, ја джез слушам, само джез. Джез слушаш? Леле забеган. Ај. Шо е ова сите се раскокодакале оставки по оставки? Зошо оставки? Нема потреба од оставки, така ли? Така е, шефе, тоа чиста глупост. И јас исто го мислам. Значи сега треба да сме единствени, треба да сме сплотени. Сите за еден. Еден за сите. Така е. Така е. Значи лидерот не дава оставка, не давам ни јас. Него, шо се збори по ходници? Се збори нешто? Абе, за тебе, шефе, никој ништо не збори. Сите го олајаваат Венко. Слушајте вака сега. Ќе одите и ќе запишувате кој и зошто збори. Доста е бре уговаранци, мора да излеземе на терен да се работи. А видовте ли во некои општини дека имаме пораст на гласовите во однос на лани од 40 до 100%, така? Ау, тачно, шефе, тачно некои општини ги растуривме. Значи нема потреба од паѓање на духот. Одиме напред. Нема Одиме. потреба од Одиме. оставки. Одиме напред. Ти бе шо ќутиш? Шефе, А, знаеш што имам приметено? шо? Чистачката ја нема 3 дена. Штабов ни се усмрда. Па нема веќе недисциплина. Значи веднаш оставка и тоа не отповикливо од чистачката. Шефе, дали си го приметил портерот како не гледа под окове? Тој јас мислам дека е ВМРО и дека е инволвиран тука у нашиот штаб. Знаеш дека и ја го имам приметено како ме посматра онака некако душмански. Значи одма оставка неотповиклива. Толку му е на портирот. Браво, шеф. Шефе, пошто јас сум портпарол. Добро. Дали мислиш дека е паметно да пуштаме на соопштение до медиумите дека почна проветрувањето во СДСМ? Браво, дете. Браво. И тоа со големи букви во соопштението да пишува. Почна проветрувањето во СДСМ. 2028 година победуваме! Победуваме! Ај дајте сега таа ракијата, време е за Повели, релаксација. шефе. Домашна. Да ти ја отворам. Добро вечер. Вие ја гледате изборната програма на телевизија Бета Парк. Гласањето помина во исклучително фер и демократска атмосфера, заврши пред 2 часа и ние сега ќе ви ги соопштуваме полека резултатите од гласањето. Нашите репортери се веќе на терен. Предлагам прво да го вклучиме Јасмин. Колегата Јасмин е во Државната изборна комисија. Јасмине, што има ново во ДИК? Колега, според ДИК победува ВМРО ДПМН и тоа станува збор за убедлива победа во 54 општини плюс градот Скопје. Се работи за победа јасна како сол. За СДСМ има само 6 градоначалници, што значи дека е известно дека вечерва ќе се слави из цела Македонија. Колега Јасмин, ти благодарам на овие вести, да не кажам прекрасни вести, и самите слушнавте, ВМРО ДПМН е според ДИК растура, а кога ДИК вели дека ВМРО растура, значи ВМРО стварно растура, но јас ки си ја задржам мојата објективна фаца и се разбира неутрална новинарска фаца. Јас не се радувам на овој успех на ВМРО ДПМН, мене ми е сеедно, сите ги сакам. Фала колега Јасмин, одлични вести, одиме понатаму, одиме сега во СДСМ, таму е колегата Цветко. Овде атмосферата е траорна. Никој не сака да даде изјава, сите ми избегнуваат. Од време на време некој од социјалдемократите излага од големата сала и се упатува кон вецето, од каде што се слушаат звуци на повраќање или вршење голема нужда. Што ми излагаат од вецето, јас веднаш им приоѓам со микрофонот за да земам изјава, но тие си ги покриваат лицата бидејќи очите им се насолзени и бегаат во некоја од канцелариите. Мене навистина ми е многу жал за ова што се случува во СДСМ, тоа не го очекував од нив, па да не им давате изјава на објективни и независни новинари, какви што сме ние од телевизија Бета Парк, па тоа стварно нема смисла.
Па погледнете ме мене, дали на мојот лик гледате насмевка? Воопшто нема насмевка, јас сум младен како шприцер, баш ми ја гајле кој ќе победи вечерва, сите ги сакам, но тоа е тоа, жал ми е што е така во СДСМ. Добро, сега одиме во ВМРО ДПМН, таму е нашата Маргарита. Здраво колега, јас се јавувам од штабот на ВМРО како што најавивте, овде прославата е почната, сите се радуваат, се ракуваат, прават сорачињата да пукне, сите си пеат комицки песни, се отвори и шампањац, јас успеав да земам и една чаша и да ви кажам многу убаво ми дојде. Колку убави вести од ВМРО ДПМН е! Но, јас и понатаму ќе си останам младнокрвен, ја гледате мојата фаца, кај мене нема смеење, зошто би се смеел, зошто би се радувал. Колешке, само нешто да ме прашам. Дали фативте рака со премиерот? Да, фатив рака со премиерот, чак успеав и да земам еден автограм, тазе автограм и кога ќе дојдам у студио ќе ти го донесам да го видиш во живо и тука сите ја коментираат твојата блажена насмевка и сите викаат дека ќе се растопиш од среќа. Ба какви, колешке Маргарита, нема шанса да се стопам од радост, па јас сум тежок професионалец, објективен новинар, така што нема проблема. Останува трендафил до крајот на браникот на новинарството. Јас истото им го викам, нема шанси да дојде до топење, ти си тврд орев. Ако имаш некое прашање, кажи да им го поставам. Колега Трендафил, дали се слушаме? Колега Трендафил, дали се слушаме овде Јасмин? Ало, колега Трендафил, дали се слушаме? Овде Цветко? Очигледно колегата Трендафил се стопил од среќа. Режија предлагам да пуштиме реклами додека го соберат колегата со джогер. Почитувани граѓани, ете, изборите завршија и јас како помошник министер дојдов денес да го отворам овој пат. Знам дека со години и децении, да не речам, цапавте по камење и кал, ама дојде денот да ја завршиме оваа делница од вашите животи. Малку ќе ме простите, сум поетичен, но тоа е од возбуда, да не кажам превозбуден сум, од што ја гледам оваа возбуда на вашите лица, во вашите очи и во вашите души. Ама човек, ова е трет пат, како доаѓате бе да го отворите патот? Госпожа, ја прв пат доаѓам овде. Ама ти може дојаш прв пат, ама пред тебе беше премиерот, беше министерот. Кога беше премиерот, он сечеше црвена лента. После тоа дојде министерот, со него игравме ора. И по стариот македонски обичај, на крај јадевме лепи сол. Луѓе, ја па ќе кажам грешите. Ама како грешка? Ај, јас да сум грешка. И човекот ли е грешка? И ја ли сум? И он ли е грешка? Значи ние сите грешме, само ти си управ. Добро. Прифаќам. Значи, премиерот бил сечал лента, со Беше. министерот стиграле ора. Играв. Ама јас денеска дојдов да ја прогласам Бандерава за функционална. Значи, дојден сум за Бандерава. Ама бандерата е тука со месеци, бе. Ама, она е тука со месеци, ама не беше функционална и беше прегорена сијалицата. И по моја брза интервенција, они дојдоа ја заменија сијалицата и сега веќе нема да живеете во мрак. Помошниче министре, фала ви многу, ни ги осветливте животите. Селани, песна! Цело село ВМРО-вски град, ВМРО-вски град, ВМРО-вски град. Цело село ВМРО-вски град. Ајде, палете, палете факелите, тие црвените кои на площад. Немаме факели, имаме жижици. Ако жижици, палете жижици. Може ли? Може жижици да нова година да се развеселиме, ајде. Ајде, имам. Село, село, ВМРО-вски град, ВМРО-вски град, ВМРО-вски град. Село, село, ВМРО-вски град, ВМРО-вски град, ВМРО-вски град. Цело село ВМРО-вски град, ВМРО-вски град. Изборите беа и поминаа, а оваа фотографија ни ги развесели срцата. Дали гледате нешто невообичаено? Не? Ај погледнете уште еднаш, ама повнимателно. Пак ништо?
Добро, сега ќе одиме со зумче. Дали гледате прстиња? Што е маката? Па митинг како митинг, едно чудо ветувања, арно ама дувнало ветренце и ги оддувало паноата. За да стојат мирно, се јавиле арслани и ги држале во став мирно. Абе, се за партија и за подобро утро на народот. Да живеат луѓе со прстенцава и бубе дома зетов, кој ни ја даде фоткава. Па другарче, помина шуќорушени избори. Не отруја со политика, со ѓубре, со научно-фантастични филмови и така натаму и така натаму. Сега во наредните 4 години ќе си сркавме тоа што си надробивме. Да ти кажам, јас сум песимиста дека нешто ќе се промени. И тоа среќен песимиста. Сега ќе си речеш како песимиста, па уште среќен. Па песимиста сум, моето 30 годишно демократско искуство ме научи дека ништо не се менува, се си останува исто, си тапкаме у место. А среќен сум затоа што у задни 15-20 години имам една филозофија. Малку очекувања, малку разочарувања. Ич очекувања, ич разочарувања. Затоа сум среќен, така си го чувам моето ментално и физичко здравје. Сега, од кај знаеш, може некој ќе не изненади во овој животен мандат, али отом потом. Како викаат старите, првите 100 години се тешки, после ме лесно. Него ај отидов ја да си направам една крвна слика, многу стрес доживеав овој месец. Ај другарче, се гледам, другиот вика. Извини, една минута само нешто да ти кажам. Мајка ми скрши рака. И морам да кажам дека кај нас во здравствениот систем се е во ред. Ја однесов на контрола и прво чекавме ред за да добиеме бројче. Откако го добивме тоа бројче, стекнавме право да чекаме нов ред. Во тој ред има 3 паралелни реда. Едни чекаат ред затоа што имаат бројче, други чекаат ред затоа што имаат мој термин, и трети чекаат ред затоа што имаат врски. Откако ќе го дочекаш редот и ќе те прегледаат, после следи чекање нов ред. Чекаш ред за да платиш партиципација, затоа што, нели, така е редот. Се е во ред, а ништо не е во ред. Ај, друг пат ќе правиме мојата. Денеска, мој народе, ќе одработиме 4 теми. Добар ден, господине. Добар ден. Дали ве викаат господин? Па ме викаат, бога ми. Кој ја Кој вика? ќе викаат мајстори? Мајсторе. Не ќе да викаат... Како ве викаат мајстор? Мајсторе, па дека знаат дека сум мајстор и затоа. А пошто сте мајстор? Уметник столар. Убаво ли ви е кога ве викаат господине? Па веќе тоа као навика, знаеш, не обрнав внимание дали ми рекле чиче, дали господине. Другар. Па и другар. Господјо, како сте? Супер. Дали се љутите што ве викам господја? Не. Убаво ви е на душата кога некој ќе ви каже господја? Да, убаво. А викаат ли господја? Слабо младинава. Само ние се почитуваме ова генерација некако. Вие на вашата комшивка како ја викате? Кај си бе господјо Ленче, шо правиш? Да, господјо си вика добар ден. Овие ни добар ден вика ни добро утро. Добро, сега да не ги судиме толку млади. Не, ќе судиме. Мора да слушаат. Ќе ти рече, изволте господине, одма знаеш дека ти го токми нешто да ти направи белја. Одма знаеш дека ти спрема нешто, одма си на штрек. Зошто па господине е културна форма? Или во цел свет викаат господине, мисију, мистер, ова, она? Не. Добро, како сакате да ве викаат? Другар? Овде чим не мора ништо, ни другар, повелете, готово. Па нема везе, може да кажеш и господин и како сакаш, другар, пријател, како сакаш. Мајсторе, Добро, мајсторе и Дедо. може и така. дали се лутите кога ќе ви кажат господја? Не, свеедно ми. Како сте господине драги? Не сум драги бе. Ама сте драг како личност, а господин си е господин. Да, Иначе кој сте? јас сум Љупчо.
Љупчо, драго ми е Горан. Кога ќе седнам у кафеч, келерките ме викаат господине. А ја им викам, па де сум господине? Што ме викаш, господине? Зошто не сте господин? Па, така некако ми изгледа тоа, знаеш. Чудно. Добро. Каков треба да биде господинот? Па, облечен добро, дотеран, господин, знаеш, како... Нема врска до тераноста. Коренот на зборовите господин, господја, госпогица, ево господ, така што кога на некој ќе му се обратите со овие думи, му укажувате чест и достоинство, без разлика на општествениот статус и богатство. Кога одите на пазар, како ве викаат, господине, ваму таму? Па некој господин кој не ме знае вака прв пат, иначе поише мајстори ме викаат. Мајсторе, чиче. Чиче, да, чиче, мои дедовик викаат. Чичко ме викаат. Тетка викаат и тетка. Мајче? Мајче. Обично кога ќе отидеме на запад, таму секој на секого му вика господине. На жените им викаат господја. Овдека кај нас некако како да се срамиме од тоа господин. Па не, гледам, викаат, ама некој без кеф, деме колку ајде да кажам. Кој како. Вие како ги ословувате луѓето? Им викате Да, господин. и на жените им викате господјо, здраво господјо. Обавезно, да. Господјо, вие, мада тоа вие не ми се свиѓа, некој ќе ми рече, сам сум бе, кој вие. Обраќањето со вие е вистинска реткост. Прв пат го гледаш типчето, а тој веднаш ти удира на ти. Ако не го познавате, не може да му се обратите и ти. Чудна ни е малце некојаш културава, нели? Секакви има, земјава све трпи. Некои работи се учат во прво оделение, а најмногу се научуваат дома. Чудна не култура некоја не има фатено. Абе нас шо не нема фатено, уште... Сипаници. Имате прележено сипаници? Не, Стварно? нема. Тема втора. Кој ви е најдобар пријател? Најдобар друга. Ево го до мене, Како се вика? Санде. Здраво, Санде. Здраво. Вие сте му најдобар другар, а? Па добро, он кажа така. Дали сте имале другарка која што била во состојба и крв да даде ако треба за вас? Имаше. Како се викаше таа? Елена. И сега со Елена не се слушате? Не се слушаме, си се мажи, деца, фамилија, ја ќе се јава, некогаш немаме си време за да се видиме, немаме си време да се видиме. Јас се викам Славица. Добра, Славица, денеска може да и се јавите на Елена. А ќе се јавам. Кара, Ѓоко, Зис исто така. Се слушате со нив, се гледате? Да. Обично кај се гледате? Па до брзо време си собиравме. Обично седнеме у кафанче некаде. Ристо се вика и тој, ама сега моментално во Германија. Кога отиде во Германија? Отиде па пред 2 години со жена му и двете деца. Се слушате со Ристо, се гледате на Вибер? Да. Колку пати во неделата се слушате со Па, нив? кога како? Некојаш по 2 пати, еднаш. А вика ли Ристо, дојди да го видиш Франкфурт ова, она? Не, ама нека вика он, не можам. Ама и он некако не му е баш. Сака да се враќа. И колку време сте пријатели со Ристо? Која имав автошколата 91. Значи 34 30 и нешто. На Ристо ако му треба 2 кила крв ќе му дајат. Па ако имам ќе му дадам, сега зависи Па ја. имате, колку најмалце имам. 5 има. Имам, ама стара е. Која ви е најдобра другарка? Помлада девојка, бивша колешка, помлада доста, едно 20 години. И таа ви е најдобра другарка. Па да, така останавме. Како се вика? Ирена. Се слушате со Ирена често? Слушаме редовно и се посетуваме. Чувајте ги пријателите. Без нив нема веселба. Третата тема ни е токму за веселбите. Дали одите на свадби? Идам на роѓен дени, на крштевки, идам внуци, имам доста, идам. И на свадби Идам, одите? тоа И што правите на свадба? Играте ли? Прв се качувам, ја отварам свегде, свадба, што било прв. Зашто јас сум игроворец у танец и во Тасевски. Се качувате и на мас? Ма как и не бе. Ломпра. Сега да ви побарам овдека би заиграле едно? Руго, сакаш Сакам. одна. Може? Може. А, Ајде да видим. Тинг, вика. Хоп! Опа. Вие играте ли ор? Слабо. Не ми брат. Од тешка категорија. О, мој колега. Само правото. 3-1 тоа што е? Па правото, онака.
Знам да играм оро, ама давна не сум играл. Кој е ви е најомилено оро? Секој, јас сум народњак. Си играм, секој оро си. Пајдушко го знае? Охо. Кога ќе одите на свадба, дали играте? Јас само се ирлям. Не играте? Бог да че, само се ирлям и се пијуцкам. Аха. А зошто не играте? Не знаете да играте? Не знам, ја две леви ноги. И колега! Малку. Колку да не е безич. На свадби и на погреби не одам. Први братучеди и братучетки се мажели, се женели, јас не одам. Зошто? Умреле, јас не одам. Не сега одам, не, јас сум премногу емотивен. Ке плачам. Добра, ајде, разбирам за погреб, меѓутоа ве викаат на свадба и вие не одите на Не свадба. одам, не знам, не можам, не сум бил сигурно 25-30 години. Вие сте антисвадбар. Антисвадбар и антипогреб. 9 човек, немој толку радикално. Свадбата е веселба што вреди да се почувствува. Дојде време да ве прашаме за вашиот омилен зеленчук. Најомилен зеленчук, кој ви е? Красавица. Со салата. Скапи се сега 120 дена. Па јас сум скап. Најомилен патлежанат. Патлижани и пиперки. А што ќе кажете за карфиолот? Мене лично ми е најфаворитен. Дали јадете карфиол? Да. Како обично го јадете? Во која форма? Туршија, похован, печен со компирчиња. А не со толку јас со тоа. Не, ами има руска салата прави ова, како се вика. Така каснем тоа, иначе не. Карфиолот е добар, тој за туршија. Дали јадете карфиол? Бог да чува. Пак штети на желудец тоа. Карфиолот? Оу, највише. Кај ви е сега по ова? Абе како тоа научно да... Дали човекот има очињаци? Очињак, знаеш? Ова е запш. Така. Што сече. Добро. Штом има очињаци, тој е месојадец. Зашто овцата нема очињаци? Зашто не јаде месо? Па не јаде, ни кравата. Значи човекот чим има очињаци, тој е месојадец. Ме разбира? Каква врска има ова со карфиолот? А значи карфиолот е за овци и за телиња, не е за луѓе. Што ќе кажете за карфиолот? Ете го имам. Купивте денеска карфиол? Да. Ајде да го видиме кај е карфиолот. Ете го таму. Ете го карфиолот. Шо пари е денеска карфиолот? 50 динари. Карфиолот е од родот на зелката, а може да биде во бела, виолетова или жолта боја. Се јаде во сите можни варијанти. Жив, сварен, потпечен во рерна или на скара, испржен во зејтинче, се користи како главен фраер во живата туршија, служи како гарнир на главните јадења и така натаму и така натаму. Навидум неважен, а толку многу корисен и здрав. За крај на овој прилог, збор 2 за братучетка му на карфиолот, нејзиното височество, зелката. Си направивме интервју со Розе. Колку има зелка оваа година? Па имаме годинама околу 3 декари зелка. Која работи зелкава? Вие? Ние да, сами со сопругот, со децата. Децата колку се големи? Па децата, да ти кажам, едниот е 37, едната 35. Тие помалку ни помагат, но работат, не да нема се гледат и нивна работа. Значи керката работи и синот работи? Повише керката работи, пошто не е вработена, со внучето е, а синот е па надвор од границите си работи, по странство. А синот е во странство? Така, со камиони и работи. Значи вашата керка ќе извади една плата од зелката? Па ќе извади, пошто не е вработена, мора од нешто да извади. Кога ја садите? Па ја садиме више од 20 јули, почнуваме со садење, па до кај 2 август. И после тоа треба да ја наводнуваш? Па со работа, па со наводнување, па. Тоа више кога ќе почнеш од јули месец со зелката, знај дека до декември све со зелка се расправаме. Пошто суша беше летото, секој трети ден сака поливање вода. Имаме собствен бунар, од бунар ја вадиме водата, не од лепенец. Квалитетно. Како за нас, така и за муштериите. Денеска колку продадовте? Па, еве, скоро цела приколка ја продадоме. Вчера 2. Значи има работа зелката, но има и есап. Има и есап. Сега. 5.000 евра ќе излезат? Па, зависи. Ланската година, повише беше годинама, не се знаеме, уште сме на почетокот. Колку излегувала не? Па, над 6-7 илјади испадна.
Следува многу важна информација. Оваа година колку оди зелката? Па 35, 40, зависи, некој 30, сега уште почетокот, таа цена е. Значи, за разлика од лани кога беше 70, оваа година добро стоиме. Па да ти кажам, миланска година ова време така беше, отпосле се качи зелката. Значи, после 15 ноември се качи. Па зависи како. Од годината, од... Тоа би било се. Фала многу, одам да мезам зелка и карфиол. На 8 ноември го славиме споменот за светиот великомаченик Димитрий. По потекло од Солун, син единец, добиен по многу години молитвено богославие. Татко му на Димитрий бил војвода Солунски, па кога умрел, го поставиле неговиот син за прв човек на градот. Христоборниот цар Максимијан му порачал на Димитрий да ги гони и истребува христијаните, но новиот војвода не само што не го послушал царот, туку јавно го исповедал и го проповедал Христос. Кога слушнал за тоа, царот дошол во Солун, го повикал Димитрий и го испитувал. Војводата јавно и без двоумење признал дека е христијанин, го изобличил идолопоклонството, пошто бил фрлен во затвор. Знаејќи што го чека, Димитрий го предал сиот свој имот на ученикот Луп, за да го раздаде на сиромасите. По неколку денови биле испратени војници и Димитрий среде молитва бил избоден со копја. Неговото тело тајно го зеле христијаните и честно го погребале, пошто потекло исцелително миро, преку кое мнозина болни се излечиле. Неговите чуда се безбројни до овие наши дни. На 14 ноември го славиме споменот за светите безсребреници и чудотворци, браќата Кузман и Дамјан. По потекло биле од Азија, од татко незнабожец и мајка христијанка. По смртта на татко им, нивната мајка Теодотија ги воспитала во чист христијански дух. Биле доктори и бесплатно им помагале на болните, лекувајќи ги со лекови и со молитви во името Божјо, придржувајќи се до Христовото правило. Бесплатно примивте, бесплатно давајте. Биле толку безпрекорни во безсребреното лекување на луѓето, па во една пригода Кузман му се налутил на својот брат Дамјан, бидејќи овој земал 3 јајца од болната жена Паладија. Всушност, Свети Дамјан не ги примил оние 3 јајца како награда за што ја исцелил пациентката, туку затоа што таа го заколнала во името на Пресвета Троица. Овие свети браќа биле големи чудотворци за време на животот и по смртта, помагајќи им на луѓето во слабости, болести и неволји. За многу години. Кристијан Стојанов боледува од церебрална парализа со епилептични напади. Потребно е да собереме 36.000 евра за оперативен зафат во Турција. Доколку сте во можност, донирајте 100 денари на телефоните 143 472 за корисниците на А1 и 143 155 за претплатниците на Телеком. Ви благодариме на човечноста. Прво собери ги фактите, а потоа можеш да ги искривиш како што сакаш. Пријатно. Пријатно.